Добар ден. Ова е Фактор здравје, почетокот на новото продолжение во кое што срдечно ве поканувам да партиципирате со ваше учество во емисијата и секако да ја слушнете свежата и нова доза на информации. Јас сум Илија Николовски во името на тимот на Фактор здравје и денеска ве поздравувам и ве поканувам докре да останете со нас. Според новите информации кои што се публикувани на страницата на глобалната мрежа на Светската здравствена организација, изминатата 2020 година во светот биле откриени 20 милиони нови случаи на лица кои што заболеле од малигни болести. Овде Светската здравствена организација потенцира дека со поголема политичка волја и меѓународна соработка, барем четвртина од оваа бројка на заболени и новодиагностицирани лица може да се намали во иднина, секако и во контекст на превенцијата и штетните навики кои што ги предизвикуваат малигните болести и животот во целина. Малигните болести се јавуваат и кај посиромашните и побогатите земји и она што е важно и најважно би рекол е превенцијата и силното ниво на имунолошки систем кај оние кои што превентивно, но и кај оние кои што примаат медикаментозна терапија за овие малигни болести да се зема. Тоа процес се комплексните формули од типот на G132 Plus Natural, кои што секако топло и во оваа прилика ви го препорачуваме и кои што сигурно ќе ви обезбеди силен имунитет и заштита на вашето здравје, не само во овие услови на пандемија, туку дополнително и во годините кои што се пред нас. За малигните болести многу пати сме зборувале во Фактор здравје и ќе зборуваме во иднина, а денеска повторно ќе се навратиме кон оваа група на многумина, можеби ги нарекуваат најстрашните, најсложените или најкомплексните групи на болести, бидејќи како тема ви ја нудиме молекуларната анализа како дел од дијагнозата на малигните болести. На ваше и мое предце задоволство, добре дојде денеска во Фактор здравје. На оваа тема му посакувам на професор доктор Рубенс Јовановиќ, кој што е специјалист патолог од Јавната здравствена станова Институт за патологија кој што е дел од медицинскиот факултет од Скопје, дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи исто така во Скопје. Професоре, добар ден, добро дојдовте. Како добар сте? Добар ден, добро ве најдов. Одлично, благодарам на поканата. Благодарам што ја прифативте и пред се пред блокот реклами како добре дојде или загревање на она што ќе го зборуваме. Како сте вие лично тимот на институтот во институтот за патологија што е она што во моментов најмногу ве окупира во однос на анализите и дијагнозите кои што ги поставувате? Институтот како и повеќето други установи во државава функционира под би рекол ајде вонредни услови со оглед на ковид пандемијата. Малце е усложнета работата, манипулацијата со материјалите, со оперативните, со ткивата кои што стигнуваат за обработка. Секојдневната работа е, би рекол, значително усложнета, но за среќа не сме имале... Е малце намалена, но за жал пак квалитетот, комплицираноста на случаите е усложнета. Да. Тоа значи дека... Но да. За среќа, за сега добро се справуваме, без некои поголеми потреси во работењето и за среќа без значителен број заболени. Да, благодарам уште еднаш што сте тука и што денеска би рекол ќе објасниме вашата работа, бидејќи вие работите во зад затворени врати на некој начин, вие сте исто така достапни за пациентите, но за тоа што всушност значи молекуларната анализа ќе објасниме во продолжение. Вие останете со Фактор здравје, темата ќе следува по првата пауза за реклами. Интересот ваш и секако расположението позитивно доколку сакате да го споделите со нас, тоа ќе ви го возможиме на 609-1925 и 609-1924. Денешната тема молекуларна дијагноза на малигните болести ќе ви ја презентираме преку своето секојдневно практично и научно искуство на професор доктор Рубенс Јовановиќ, кој што е специјалист патолог од Институтот за патологија при медицинскиот факултет во Скопје. Професоре, бидејќи првпат ја отвараме оваа тема, веднаш и се наметнува прашањето кога зборуваме за оваа молекуларна анализа како дел од целокупната дијагноза, се извинувам, на малигните болести, сигурно индицирана токму кај овие тумори, оние кои што не се бенигни, односно се малигни болести. Секако, кај малигните тумори во последно време се и како ќе тече времето понатаму, се повеќе и повеќе ќе бидат потребни вакви анализи.
Затоа што самата аналитика практично овозможува продолжување, односно уточнување на диагноза, на патохистолошката диагноза на одреден туморски ентитет. Кога диагностицирате еден тумор, нормално прво е се основната аналитика од макроскопска анализа преку микроскопирање со цел да се одреди типот на туморот, неговата хистогенеза, односно од што потекнува тој тумор и кои се неговите биолошки карактеристики, да ги предвидите неговите биолошки карактеристики, колку е инвазивен, колку има малиген потенцијал, дали има можност да даде метастази и така натаму. И секако после оваа анализа се поставува прашањето што со тој пациент. Практично скоро да не постојат два идентични тумори. Ако земете во да го анализирате, па поготово и соодносот на имунолошкиот одговор на пациентот со туморот, ако сето тоа во глобала го анализирате, практично не постои идентичен, два идентични случаи, бидејќи и туморот има своји специфики, и имунолошкиот одговор, и начинот на одговор, односно, да, има своји специфики кои што го прават тој сооднос уникатен. Она што продлабочените молекуларни анализи го овозможуваат е откривање на што е можно повеќе карактеристики на туморот на ниво на експресија на протеини, тоа значи какви протеини или какви рецептори има тој, имаат тие туморски клетки на површината, на мембраната на клетките, или да одите на ниво на експресија на РНК, значи да видите кои гени се активни и колку се активни, колку продукт произведуваат, или на ниво на ДНК да барате некакви генотоксични ефекти, некакви мутации кои што се практично впишани во самата ДНК на туморското ткиво. Е сега нормално тука работата се усложнува поради еден феномен што се нарекува туморска хетерогеност. И практично еден тумор не е униформен во сите свои делови. Имате субпопулации, субклонови на клетки од кои што некои имаат повеќе метастатски потенцијал, некои имаат поинвазивни карактеристики, некои имаат развиено карактеристики да го избегнат одговорот на имуниот систем. Така што целата таа компилација на субклонови го прави одреден тумор уникатен. Тие може да бидат во различни соодноси застапени во туморското ткиво. И тука практично се судираме со еден голем проблем кога анализираме кој дел од туморот, кој примерок ќе го земете како референтен за да знаете што се случува глобално во туморот. Целата маса, всушност. Да. Тука е потребен искусен патолог за да одреди практично кој дел од туморското ткиво или најчесто повеќе примероци би земале за да видите што се случува. Зошто ова го правиме? Затоа што, како што спомнав пред малку, битно е туморот е изваден, но што понатаму сега, во случај кога ќе, ако се појават метастази, ако е напредната болест, ако е рецидивира туморот, во тој случај секако се вклучуваат колегите од онкологија како примарни во водењето на пациентот и во лекувањето на болеста, третманот, секако. Да. Битно е дали кај тој тумор ќе откриете некакви промени за кои што има специфична терапија. Тоест, дали поголемиот дел од туморските клетки експресираат некаков протеин или имаат некаков мутиран протеин за кој што вие имате лек кој што специфично ќе делува за да го блокира. Значи со оваа диагноза попросто кажано или поедноставно, да. Затоа што кога гледате нешто на микроскоп, може да ви делуваат идентични, но некој може да има некој од тие тумори ја има таа специфична промена, а друг ја нема, а идентично изгледаат. Да. Тука е основата практично
на оваа диагностика. Пред поконкретно да зборуваме, професоре, само според ова што го најавивте после хистопатолошкиот наот или верификацијата во однос на степенот на застапеноста, нивото и сето она што го прави карактеристичен тој тумор, следува токму ова молекуларна анализа. Да. Дали по протокол да, кај сите пациенти тоа се изведува? Рутински или... оди кај повеќето од, мислам, ако ги земеме колоректалните карциноми, белодробниот карциноми, меланоми, например, и некои други тумори, малигни тумори на од мозок, олигодендроглиоми, астроцитоми, глиобластоми и така натаму, по протокол практично тоа се прави, како и кај дел од лимфомите исто така. Реално, во практиката, има логика да тестирате, да правите вакви дополнителни молекуларни анализи, доколку тоа ќе даде некаков бенефит за пациентот. Што во превод значи, ако имате терапија за тој тумор, односно неговите генотипски варианти, дали експресира некој протеин, дали има некоја мутација, во тој случај е оправдано тоа да го направите. Ако можете тоа сознание да го употребите понатаму во лекувањето на болеста, но во спротивно би било само информација на средства. Да. Го споменавте колоректалниот карцином и карциномот или ракот на белите дробови, кои што не само со пандемијава од COVID-19, туку и загадениот воздух, пушењето, животниот стил е потенциран. Дали токму овие две малигни болести се и тие кои што се не само најфреквентни, но и најсложени и во однос на диагностиката и понатаму терапевски да се... Да, не би зборувал во глобален, но кај нас, например, доминантни, ако ги анализирате статистички по број, например, мероци што имаме изанализирано, тие доминираат. Тие и меланомите. Тоа ви ве прашувам, бидејќи кога веќе ќе се направи хистопатолошкиот наод, односно ќе се одреди нивото или степенот на болеста на зафатеноста, дали по автоматизам веднаш се оди на оваа молекуларна анализа или потребно е некое време, каков е протоколот, еве и соработката со колегите од онкологија? Протоколот е кај некои од овие тумори, кај кои што ни е потребна, например, анализа за воопшто да стигнеме до диагноза, аналитиката ја започнуваме, ја индицираме ние самите, како патолози. Но во поголем број од случаите стигнува патохистолошка диагноза и после тоа побарање на онкологот се продолжува со понатамошни молекуларни анализи, било на ниво на ДНК, било на ниво на РНК или на ниво на протеинска експресија, било да се работи за инситу тестови, како што е флуоресцентна инситу хибридизација или дополнителни имунохистохемиски анализи, кои што се работат практично на пресеци од туморско ткиво, или во тубичка да се екстрахира ДНК или РНК од туморот и понатаму од тој прочистен материјал од туморското ткиво да се изведуваат понатамошни анализи. Значи упатот или индикацијата ја даваат колегите онколози за оваа анализа. Во принцип видете ова се скапи анализи. Да. И не смее ни да се претерува со нив затоа што во некои случаи сме имале случаи каде што се бараат понекогаш и нерационални барања. Редки се тие случаи, но се случило. Може би е и некаква административна грешка, но би потенцирал да се внимава што се нарачува од анализите, бидејќи се оптеретува практично Фондот за здравствено осигурување. А едноставно не сме толку богати за да можеме да си дозволиме таква нерационална употреба на овие тестови. Да. Професоре, за момент се извинам, ќе ве прекинам, бидејќи имаме некого на линија. Добар ден, дали ме слушате? Добар ден. Да, добро дојдовте, господјо. Кој е вашето прашање? Сакам да поставам едно прашање. Бидејќи сум оперирана од канцер и од дотичниот доктор имам подпис на анализата. Добро. Значи, молекуларен маркер е испитан, МСС е одговорот. Нешто мислам дека знам што тоа значи, меѓутоа би сакала ако може да ми објасни поточно. Дали ова доволно? Да. Професоре, благодарам. Се работи веројатно за колоректален карцином. Ако дали тука пациентката се? Дали сте се уште на линија, господјо? Ало? Да. Дали сте на линија? Значи не колоректален, туку тоа беше оперирано
липосарком, во кој што внатре беа откриени клетки на остеосарком. Аха. Дали ова доволно сега? Да, веќе ви благодарам точно, за тоа е вашето редка, јавување. Редко е, знам дека редко и се сеќавам за што се работи, но тоа што е микросателитски, тоа е МСС, значи микросателитска стабилен е туморот. Што тоа значи тоа, и за вас патолозите, така, како информација? Многу почесто се прави кај колоректални карциноми, кај некои од ендометријални и овариални карциноми, но во оваа ситуација, тоа единствено значи дека се морам да ја објаснам што значи микросателитска нестабилност, да, за да го објаснам ова. Одредени тумори кои што чија што онкогенеза, чиј што создавање се базира на така наречена микросателитска нестабилност, се последица на оштетени гени кои што се одговорни за поправка на ДНК-та. Имено оштетувањата, секое оштетување на ДНК-та, клетката има механизми, зависно дали е радиационно зрачење, дали е некаква хемиско или ултравиолетово оштетување, било кој од овие генотоксичниве фактори кои што може да ја оштета ДНК-та, постојат механизми кои што треба да ги откријат тие грешки и да ги поправат. Кога овие гени не функционираат, такви грешки во ДНК-та се акумулираат се повеќе и повеќе. И таквите тумори ги нарекуваме микросателитски нестабилни. Затоа што, кога го правиме овој тест, се тестираат кај нас 11 точки во ДНК-та, така наречени микросателитски маркери, и гледаме дали се тие униформно експресирани во сите клетки, или постојат клетки каде што тие маркери се подолги, пократки, односно имаат варијација. Доколку бројот на тие варијации е присутен, доколку има такви варијации, тогаш тој тумор е микросателитски нестабилен. Или што е спротивно со MSI, да. Ова е микросателитски стабилен тумор. Е, са, што е значењето? Обично кај микросателитски нестабилните тумори, конкретно во... Овде е направена, не ми јасно зашто само оваа анализа, но се сетјам, стварно беше барано само тоа. Обично туморите кои што се микросателитски нестабилни, на пример, може да бидат во склоп на така наречен Линч синдром и се карактеризираат со тоа што се има се плеоморфни, на микроскоп изгледаат плеоморфни, имаат побогата лимфоцитна инфилтрација, но релативно по индолентно се однесуваат во однос на овие микросателитски стабилни. Е, сега ова не е стандардна процедура кај кај ваков тип на тумор да се тестира баш овој тест, но некој го побарал и ние сме го направиле. Да. Тоа е разликата и она што господјата го побара. Тука, професоре, ќе ви се заблагодарам за првиот дел од разговорот. Останете со Фактор здравје. Денешната тема ќе продолжи по втората пауза за реклами. Ве поздравувам уште еднаш и ве поканувам да останете докрај со Фактор здравје и денешната тема молекуларна анализа на малигни болести. Оваа тема уште еднаш ќе потсетам, ќе продолжиме да ја разговараме со професорот доктор Рубен Стојовановиќ, специјалист патолог од Институтот за патологија кој што е дел од медицинскиот факултет во Скопје. 609195 и 609924 и натаму се отворени за ваши јавувања, а професоре, во овој дел само ќе се надоврзам на господјата што се јави и вие во објаснувањето веќе почна да експлицирате, односно да објаснувате во однос на анализата, како се прави анализата во смисла на тоа дали е потребен нов примерок настрана од оној хистопатолошки наод за да се одреди и верификува, нели, она што како анализа треба ова да го добиете. Е многу значено, поготово заради она туморска хетерогеност што ја спомнав. Во принцип, примерокот кој што го извадил хирургот при иницијалната операција, го анализираме, примероци од тој оперативен материјал се анализираат. Но се повеќе има тенденција, не кај нас, него и тоа се препораки, да доколку се појави метастатска болест, не секогаш се ослонувате на анализата што е направена на примарниот тумор, него се трудите да обезбедите примерок од метастазата. Затоа што метастазата може генотипски да се разликува од она што сте го добиле од примарниот тумор.
така што во случај на метастатска болест би требало да се биопсира. Односто и напредната болест, нели, кога малигната напредува, таа веќе метастазира. Би требало да се биопсира тоа што во моментот вие проблеми што треба да го решавате, односно да го третирате медикаментозно, а не да се ослонувате само на диагностиката, односно на анализата што е направена на примарниот тумор. Бидејќи може да постојат разлики, некогаш и значителни, помеѓу примарниот тумор и она што го добивате како резултат од метастатскиот клон. Практично тој е посебен клон од туморот кој што се од кој што метастазирал. А што ако тој метастазирал во повеќе органи, на пример еве колоректалниот, нели? Тоа е посебен проблем. Да. Но што е усложнува обично работата. Обично доколку ги детектирате тие метастази, обично тој клон што добил метастатски потенцијал, тој е тој што го гледате како дисеминиран. И би требало барем една од тие метастази да се анализира, другите би требале тука негде да да бидат, односно да потекнуваат од таа клетка која што добила способност да метастазира од примарниот тумор. Тие практично тие се клонови од таа метастатска, така што би требало да ги содржат незините карактеристики. Секако со тек на време, доколку со секоја наредна делба на клетките, можно е акумулирање и на нови промени во тие метастази. И можно е да тргнат тие во различни правци на дополнителна диференцијација или различна експресија на одредени гени или исклучување на други гени. Така што таа туморска хетерогеност е практично проблемот зошто не е толку едноставно да се справиме со малигни тумори. Практично е еволутивен процес. Како се трудите да уништите одреден клон на клетки, например, клетки кои што ви експресираат некој протеин, вие имате лек за да ги блокирате тие клетки, но како ги уништувате тие клетки, други ви пролиферираат, се селектираат клонови кои што се резистентни на таа терапија што вие ја давате. И треба дополнително третман, и нели, тоа е друг пристап. Континуирана борба е тоа, да. Еве, конкретно, кога зборуваме за оваа молекуларна анализа на малигните болести, колку таа трае и колку како институт, како способност, сето тоа го имате, да го направите за да го верификувате во облик на диагноза и понатаму терапевски да делуваат колегите онколози? Да. Видете, се се сведува на финанси реално. На граница на издржливост сме, веќе, бидејќи со персонал нема доволно луѓе на институтот. И она што би го кажал е дека, ќе ви илустрирам на пример. Добивате одреден комплет реагенси, да речеме, за анализа на одреден ген. И тој комплет ви е, да речеме, за 40 или за 90 пациенти. Во тој комплет реагенси вие имате контроли, позитивни, негативни, во некои од тестовите имате и калибратори и така натаму, кои што се со лимитиран број. Во тој комплет ги имате во толкава количина. За секое уклучување на машината, вие мора да ставите од тие контроли. Можете да ја уклучите машината само со еден примерок и ќе ги потрошите контролите после десетина уклучување, да речеме, карикирам. Или ќе соберете група од примероци, да речеме 8, 9, 10 примероци, па ќе ги пуштите наеднаш, е во тој случај со истиот тој комплет реагенси ќе може да изанализирате повеќе примероци. Се тука е тоа балансирање. Кога се трудите да соберете група за да успеете колку е можно подобро да ги искористите тие средства што се дадени за тој комплет реагенси, а сепак колку е можно пак на време да одговорите. Да. Сигурно и тука и пациентите и лицата и колегите, повторно ќе ги споменеме од онкологија, во очекување нели на резултатот и анализата што ќе детерминира терапија, што е она што како анализа, еве конкретно го споменавте и колоректалниот карцином и карциномот на белите дробови. Еве вие самиот одберете кој чисто како анализа по добивање на ваков примерок. Еве хипотетички нормално зависи, пациент. Видете, да. Зависи што се бара. Да. Кај некои од примероците се бара една анализа. И таа може да се направи за неколку дена.
поготово ако имате и други од почестиве тумори, кои, например, како што е колоректалниот. Но, ако се бара повеќе различни типови на анализи, од кои што, да речеме, дел од анализите ви се базирани на ниво на ДНК, дел се базирани на ниво на протеини, па се различни методологии користат, во тој случај знае да се пролонгира времето. Затоа што неколку недели може да иде, 2-3 недели. Затоа што пак е и процедура, некогаш се пролонгира дополнително времето од поради потреба од ретестирање. Никогаш не сме издале резултат каде што примерокот бил сомнителен. Секогаш кога сме добиле сомнителен резултат, се почнува постапката за тој тест одново. Од почеток, да. Да. Повторна изолација или дури и друг примерок со цел да се добие јасен, недвојбен резултат. Да. Во анализата. Да. Е, сега, проблем имаме понекогаш и со примероците, особено примероци што ги добиваме од надвор. Некогаш се со послаб квалитет примероците, па ни се потребни повеќе тестирања или повеќе реизолации на ДНК, да речеме, од примерокот со цел да се добие квалитетен материјал, за да можете да го да направите валиден тест. Инаку, некои од контролите може да ви покажат дека не е валиден тестот. Да. И што во принцип значи тоа за пациентите по добивањето на анализата, односно диагнозата, како терапевски во кој случај целно може да се таргетира или да се погоди еве таа малигна болест, бидејќи рековте целта на оваа анализа е целно да се делува и да се уништат тие малигни клетки. Така е, но видете, во случај кога ќе се добие валиден таргет, кога ќе се одреди некаква, дека има некаква промена за која што има терапија, нормално дека тие пациенти се елиджибилни за тој тип на третман кој што да се спроведува понатаму од колегите онколози. Да. И тоа конкретно се однесува и на колоректалниот и ракот на белите дробови, бидејќи еве како најчести ги разгледуваме. И на бели дробови за меланоми и така натаму. А во однос на она што се нарекува третман и понатаму терапија, бидејќи малигните болести за жал не мируваат, таа малигнизација, односно метастатски промени и во иднина може да се појават. Секако и еволуира практично туморот, нови и нови клонови прави. Како вие нешто уништувате, така селективен притисок вршите врз туморот, да се појавуваат, пролиферираат оние клонови кои што не ги опфаќате со терапијата. Затоа постојат прва линија, втора линија на лекови, алтернативни кои што таргетираат други групи на протеини во туморските клетки. И на тој начин се трудите колку е можно подолго време да ја одржите болеста под контрола. Да, уште еднаш да подсетам дека денешната тема молекуларна анализа на малигни болести ја разговараме и ви ја презентираме преку разговорот со професор доктор Рубен Сојовановиќ, специјалист патолог од Институтот за патологија кој што е дел од медицинскиот факултет во Скопје, кој што пак е дел од Универзитетот Свети Кирил и Методи исто така во Скопје. Уште малку имате време и можност да не се јавите доколку имате интерес, а како заокружување на овој разговор, професоре, бидејќи работите и ги правите овие анализи, кажавте дека најголем дел од пациентите за кои што ќе издадете вакво мислење и имаат можност за таргетирана терапија, таа и се применува, односно ја имаат колегите на клиниката за онкологија, да, и радиотерапија. Да. Тоа во принцип они тоа што го што може да го третираат, тоа и го бараат. Морам да ги голема благодарност до колегите од онкологија што за прекрасната соработка што ја имаме и се надевам дека и во иднина тоа така ќе продолжи. И одно што како предизвик го имате во секојдневното ваше работење, јас кажав дека работите зад затворени врати, сепак оние помагала кои што ги имате инструменти се вашето секојдневие во однос на работата, колку оваа група на пациенти за жал и по Светската здравствена организација во иднина ќе се зголемува, бидејќи за жал малигните болести не запираат, туку галопирачки одат напред. Така изгледа, затоа што еве на пример ние во последниве 4-5 години секоја година за околу 30% ни се зголемува бројот на анализи. Единствено имавме мала стагнација во 2020 година, нормално со оглед на пандемијава и помал број на интервенции беа направени и помал број на генерално диагностика, но кај нас па тоа и не се осети многу. Намалувањето во другите сфери беше многу подрастично отколку што го имавме ние намалувањето.
Она што уште сакам и да ве прашам, бидејќи и фазата на болеста или стадиумот на малигната болест игра улога во однос на оваа анализа, дали доколку порано се открие или во некоја порана фаза, тоа значи дека и можноста за метастатски промени или некој, не дај Боже, летални исходи е намалена? Да, но тоа веќе не е поврзано директно со молекуларнава диагностика. Тоа се тие општи правила кои што важат. Нормално е дека кога едно малигно заболување ќе го откриете во рана фаза, но тоа се веќе се вклучени веќе тука скрининг методи. Тие исто така се имаат непроценливо значење раното откривање на малигните заболувања, затоа што кој ќе стигнете вие веќе до молекуларна диагностика и до третман со таргетирана терапија, веќе работата на предната. Сигурно, и она што го апелираме секогаш е штетните навики или она што повторно ќе се повикам на СЗО го кажува за развиените земји дека инфекциите, хепатитисот Б пред се еден од водечките причини или може би нешто што се прележало во раната младост или детство да биде и да има рефлексија за жал во текот на животот како малигна болест. Видете, хепатитис Б, С, хуман херпес вирус, да, ХПВ. ХПВ вирусите нормално тие се дефинитивно докажана, јасна, со молекуларни докази, дека имаат влијание во канцерогенезата, во хумана канцерогенеза. Но постојат веројатно уште многу други фактори, меѓу кои веројатно и инфективни и други типови на вируси, кои што можно е да имаат влијание на канцерогенезата, на појавата на малигните тумори. Покрај, да. Но не смееме па да се фиксираме само на тоа. Тоа е мултифакторско заболување. Тука имате да. И генетски фактори, хемиски фактори и физички фактори. Сигурно. Тоа е некоја тема за друга емисија, да, и друго гостување. Да, и секако ендогените. Да. Индивидуални. Сигурно. Многу ви благодарам што одвоивте време да дојдете во Фактор Здравје, да ја презентирате темата и секако со задоволство да ни бидете повторен гостин. Благодарам. Благодарам и беше задоволство. Професорот доктор Рубен Јовановиќ, специјалист патолог, беше денешен гостин во Фактор Здравје. Ве поздравувам и ве поканувам утре да бидете повторно со нас. Пријатно.